Да денот на здравјето ја користам оваа прилика на сите граѓани на нашата општина, на сите граѓани на нашата држава, да им посакам многу добро здравје, да се грижат за собственото здравје, во исто време на здравствените работници да им посакам да можат и за собственото здравје, но да се вложат онолку колку што тие знаат и умеат најдобро за здравјето на сите граѓани. Во овој момент ја користам приликата на една од најобштествено одговорните компании во нашиот град, Комфијангел, на директорката Ирена, да искрено најсрдечно да се заблагодарам. Во сето она, кое што го прави за нашата здравствена институција во нашиот град. Соработката која што сме имале и до сега продолжува преку ова донација која што одлучија да ни донираат на Денот на здравјето. Нивната несрдечна соработка и донација која што ни ја даваат, секако дека ќе користи за нашите пациенти и да упатам апел до другите компании во нашиот град да го следат овој пример и уште еднаш благодарност за се она кој што го правите и за нашите пациенти, за нашата институција, да се живи здраво. Причината за оваа донација е денеска е благодарност за еден спасен живот. Живот на нашиот Саше, нашиот вработен, кој што болницата, вработените на болницата несебично ги вклучија сите свои интегритети и авторитети во моментот да спасат еден човеков живот. Благодарение голема и до младиот доктор, кој што успешно го транспортира до Скопје, до клиниката Карил и секако огромна благодарност до клиниката Карил, која што ни покаже и директорката Маја Милевска, Мојсовска-Мијовска, која што ни покаже дека и ние во Македонија има имаме со кого да се гордееме. И ние во Македонија имаме уметници кои што можат од невозможно возможно да направат. Тоа е случајот со нашиот вработен Саше. Неизмерна е радоста наша што ни се врати здрав и жив и ќе продолжи да биде дел од компанијата Комфијангел. Минорно и многу е мала помошта која што даваме во овој момент од страна на нашата компанија во рамките на нашата можност, како целта ние и двете болници, како и Карил одделението, така и нашата болница на општина Прилеп, да ги опремиме леглата со нашите производи комплет, за да може во еден подолг временски период точно да служат за потребите на нашите пациенти. Честитки до сите здравствени работници, им благодариме што постојат, им благодариме што се грижат за нашето здравје и оно што ја сакам да дадам апел до сите наши вработени е фактот дека фокусот треба да ни биде тука и овдека, во Прилеп, во нашата болница, поради тоа што она што му се случи на нашиот вработен Саше може да ни се случи на сите нас и во тој момент оние кои што вистински може да ни се помогнат се само медицинските лица кои што се грижат за нашето здравје и наше обстан. Време е да ги почитуваме повеќе, поради тоа што тие тоа го заслужуваат. Едно огромно благодарам и ветувам дека овдека нема да застанеме, ќе продолжиме да се заложуваме за подобрување на целите услови за работа, како во болницата, така и за здравствените работници. Уште еднаш честитки по повод Денот на здравјето и ви посакувам да немате повеќе никогаш случај како што ги имавте нашите случаи. Сигурно и вас ви беше голем стрес да го надмините таа ситуација. За сите легла кои што се и во болницата, и во Карил, не сум точно информирана, за сите ќе биде обезбедено комплет целиот програм. Колку во вредност? Некаде околу 12.000 евра.